Итно усогласување на платите со минималната плата бараат од Конфедерацијата на слободни синдикати, кои излегоа на предупредувачки протест пред Собранието и владата. Првиот човек на КСС Благој Аралповски рече дека со овој протест повторно му се дава шанса на социјалниот дијалог. Според него решението е едноставно. Владата треба да го покачи бодот за да може да се задржи распонот на разликата меѓу платите на останатите вработени. Решението е едноставно. Покачување на бодот согласно Законот за административни службеници. Проблемот е решен за половина час. Немојте да не манипулирате во јавноста. Немојте да измислувате нови манипулации за линеарно покачување и нови закони. Ако нема раст на сите плати, покачувањето на минималецот ќе биде пораз за сите работници, зашто само 10% од нив ќе имаат покачена минимална плата, реагираат синдикатите. Бараме најосновно зголемување на вредноста на бодот од 28 на 62 денари, бидејќи сега основната плата на полицаец во Министерството за внатрешни работи е под минималната плата, изнесува близу 15.000 денари. Инаку од КСС подолг период бараат усогласување на платите со минималецот, за да нема ситуации каде вработени на различни работни позиции со различен степен на образование да земаат иста плата. Инаку пред една недела во владата на Економско-социјалниот совет било разговарано токму за ова прашање, но сѐ пропаднало во вода. Од владата пак порачаа да продолжи социјалниот дијалог, иако треба да се отворат колективните договори за да се види дали има можност за усогласување на платите.